Почитувани добар ден во ова убаво петочно попладне и добре дојде во емисијата Очи во очи на телевизија 24. Ја привршуваме и оваа недела и ете, можеме да подвлечеме црта под настаните кои се актуелни, кои се случуваат, кои допрва ќе се случуваат, дотолку повеќе, еве како што веќе и гледате, слободна тема е нешто што мислам дека е сосема соодветно за да ја завршиме оваа недела, а ете, за да го направиме тоа, можеме и веднаш да почнеме со нашата дискусија. На некој начин ете и да бидеме од полза, да бидеме корисни и да го заслужиме предстојниот викенд пред нас, да ни биде ете и убав и позитивен, а потоа ете и понатаму следната недела, во која ете ке имаме и еден голем празник, празниците се нешто што треба да обединува, што треба биде повод токму за заедништвото, за надминување на разликите, токму како предност на тоа мултикултурно милје кое и во Македонија го имаме, дотолку повеќе ете имаме и уште повеќе празници, уште повеќе поводи и причини да се дружиме и бидеме заедно. Еве, заедно сме сега во оваа емисија Очи во очи, 6091924 и 6091925 се телефонските броеви. Доколку имаме некого, можеме веднаш и да почнеме и да го поздравиме првиот гледач. Добар ден, повелете. Ало. Повелете, вие сте. Добар ден, поздрав. Се слушаме. Одлично, да, еве. Слободна тема, слободен народ, слободно ќе зборуваме се што сакаме, ќе кажеме, ама ништо не вреди. Еве, например, да кажеме за државава, власта, судството, полицијата. Како може да дозволат вакви работи да се случуваат? Едните затвораат, другите не знаат дека ги пуштат од друга страна. Паши бузлук е ова. Во никоја држава вака не се случува. Судов 80%, море 98%, само 2% судел како што треба. Па тој треба се распуши од корен. Срамота е ова свето што слуша што се случува кај нас. Напикани суди од партијата негова и државата ја рушат. Па како може така? Која партија ќе дојде на власт, опа суди негови, се негово се ќе построите вози. Док може да оди локомотивата. Кој ќе заврши, нека оди в песок. Срамото ова што се прави. Државата треба да биде држава еднаква за сите, а институциите само да го спроводуваат законот. А не да го измислуваат измеѓу законот и да прават 300 дубиози. Ова нигде го нема. Срамото е да се кажеме дека држава постои. Ова историскава комисија и тамо да се навратат. Под хитом со метла да си вчистит. Излегне историја да кажуваат со бугарине. Историјата е зацртана, пише да си те знаеме какво е. Што тој ќе биде, тој преседател од Ѓорѓиевци, како се викаше. Так. Како не се страми, дојди да преговара тамо, да кажува, Гоце Делчев бил умрен, бил жив, носел бркови, не носел, не знам што, седно уше бил и глупости треска. Тој да се казни треба. Цело време се додворуваше на бугарите. И сите тие политици. Да, ете, истече времето, благодарам ве, поздравувам. И, ете, добра порака испративте во смисла во која, ете, наместо институциите да одат во насока на изедначување на сите и пред законот и токму во подонамото обштество, едно обштество за сите, се чини како ние граѓаните им укажуваме на тоа, дајте, бидете правични, бидете со исти аршини за сите и така натаму. Но тоа има и своји предности, е подобро, впрочем, замислете обратно, ние да се делиме, а тие да не изедначуваат, да не ставаат под едно рамниште. Други зборови, народот имено и треба да биде тој корективи да им укаже, не работите добро, ние сме единствени, ние сме сложени, ние сме заедница и немојте да ги правите поделбите. Така да во тој контекст е и тоа како битен и клучен гласот на народот, како и порака што треба
и кои се барањата на народот, но и како коректив секаде каде што одстапуваат од тоа институциите. Соглед на тоа што токму тие, односно преку нивните представници на институциите, тие го представуваат и народот. Добар ден, повелете. Па јас би рекол, гласот на народот е ништове. Диме, добар ден, Диме. Да, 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 поздрав до вас, повелете. Еве зошто. Гласот на народот туку беше во една извепирена и глупава форма со последниве избори, па да гласот на народот се виде на дело сега, овие месеци. И тоа права ќе се гледа. Е, тоа е гласот на народот, на македонскиот народ потенцирам. Видете, суството, лакрдијата од времето на Михаил Мановски, неговата сопруга Филимена и ова поротничката Нада Груева, од тогаш почна вртлозит и нема крај. И сега пазете, ја гледате ли намерата лицомерие на лидерот на ДПМН, сегашниот премиер, што сака он? Кадијате суди, кадијате тужи, кадијате суди, нема да тужи. Ама знаете што има надо? Преку нивниот Тошковски, многу мајле, веќе го сплеткува во многу нешта, па ќе видите како ќе биде неговиот крај. И он сега сака, јас, Крадија, ке ме тужам и ке ме судам. Европа му каже, умните луѓе му кажа, не може така. И уште два збор. Мицковски беше скениран во Вашингтон и сега овој првиот човек на ЦИА велат зашо не дошол овде. На кого да пружи рака? На ништо? На Мицковски? Он отиде таму кај што треба да ги заврши работа. Вие дали знаете дека сега Додик буквално му чури главата? Не знае каде е. Шешарди сам. И овој Додик одека набрзо ќе биде таков. Благодарам и пријатно. Благодарам и поздравувам. А не значи ли тоа? Може би дека кај нас, ајде, дека има потреба, има секако туку, дека може би не се дотаму дојдени работите, како што може би ова што спомнавте, Босна и така натаму. Би сакалете да верувам дека е така, дека, ајде, најблаго кажано, не се толку ургентни работите кај нас, па поминал таму каде што треба ургентно да се малку оладат и да стивнат жешките глави. Но добро, ќе видиме, впрочем, како и да е. Да се надеваме дека не е обратно, дека ние сме веќе безнадежни, па затоа не дошол. Ве поздравувам, добар ден, повелете. Здраво. Здраво, поздрав, да. А, значи, почна да зборам за тој цијашот, а? Тој што ќе кажем, почни ќе за... Па добро, не доаѓа секој ден, особено не вака, гледате турнеја поврзана, да. Вонредно е хвилесно брзо, им гори нешто, и затоа е ја сакам да прават ми жени шлагата, нешто на околицијан дел, он дека ја гнава војната. Ако се прават си тоа околицијски само и тие работи, не им иде на тоа, баш бака сакал си имат да им бират на појавните жалишта и да на некој да ја контролираат Украина. Само ја им предлагам, како овде кај што нас ми прават, да им се случува и таму кој. Еве и веќе ми така мала полиција тргна на това. Точно тие да црнешки да судам да се појавува во Америка. Не белеш, да, црнешки да судам. Сега они дадат да сумирање, да они ми се кажат дека е по-големи американци, британците. Дори од Белки ми прават по-големи американци, но на жал, инкрутите ги ставили ова, логари, да живеат там на покон с полбом, резервации. Иначе, можно би кажали, че нищо во мисли, че те живко мисли. А бе, я ме сърцим, което го ставя го възмин, го конзервира, го... Що би нас от тебе, кай го си мисли тебе, синдикатът е да го насъсвам. Ај, Адалефатска тема стара, што се ја цера брево, додека беше патало и нишкото во Будинкоќе. Па дали се приписаја синдикација?
Надаваме се, ние мотиве ще се стига синдикалци на всички, нека успеят да победат. Не ги сетал да победи. Поздрав. Благодарам, поздрав. Добър ден, повелете. Ало, добър ден. Да, се слушаме, добър ден. Па да ти кажам право, овие царство, че още го щитат Мицковски, ми се чудни, ама и да нека си го щитат понатак и по всяком среќа. Ама да премиерна влада не знае дека имате обвинител за кривични дела кои ги прават луѓе со посебни овластувања и да лупета како Максим денеска кого да повикува да поведе истрага па некоме да се извинува, нема разбирам суштината на изјавата кого штитеше, чив задник го лижеше денеска, сакам да го прашам. Во обвинителството за основното јавно обвинителство има посебен одел на обвинител кој работи за кривични дела кои ги прават луѓе со посебни овластувања. Тоа е за оние униформисани службеници. Па така да овој циркус што го објавува езде што се случил на Блаце, може лесно многу да се докаже или демантира, ако ги извадат камерите, да ти кажам, право да покажат за посоченото време. Наместо нака денеска премиер да се заканува, да повикува и да поучува кој што да направи. Ако е така, тогаш го прашувам, што му требаше денеска да го вадат Живко Митрецки од Нафталин или вчера до ние јадници од Свети Николи од Штип, што пензионери што сака да сменат председателката на Сдруженијето на пензионери. Па Драги Аргировски беше председател на пензионерите кога нифинг ги укина она годишно усогласување на пензиите, како што беше по закони му им поведува линеарно и молчева како муми и тие пензионери, сега храбри луѓе така. Па ќе смените и после што ќе се случи, исто ќе му поаминувате се на председателот на НАКВТН. И тогаш што демократијата ќе развиваме, како што гледаме како демократијата почна да се шири по јавните гласила. Од една куртон телевизија добивме две, да ти кажам право, и се обидуваат да растат. Ете. Благодарам, поздрав до вас, до слушање, добар ден за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Добар Исо? Ден, да, поздрав до вас. Како си, Исо? Еве, петочно добро, со жешки дискусии, да. Супер, ќе си се одмориш два дена. Па, Бога ми, ја ќе се одморам. А, ете, да. Не, мака да, денеска да, имавте тема. Нека биде за сите, да. За минималната плата, дали так, да се качи. Да. Па не ли е срамота за тоа да дискутираме? Иде школска година. Што ќе прават родители со две деца со по 20.000 примени или 18? Која треба патики за физкултура, патики за школа, опрема за физкултура. Едни темперни боици се 400 денари. А кај се другите прибори? Нели му е страм на владата, на премиерот, на министри, кои се задолжени за тоа да лазат синдикато, да го лазат? Пајде нека ги намалат они платите. Зошто уште сека ги зголемија за следната година? Зашто не ги намалат платите да им дадат на овие што влегува во огин? Да барем да одделат малку за пожарникарите. Па ова е брука невидена и сега ќе молиме да гласаме за автобуси недела дена пред школската година. Сите автобуси што беа расипани ги повлекоа за да ги поправат. А сега допрво ќе ги поправаме. И тут, која ги повлекоа? Која направи тој судар човек која малте не плачеше. И сега ми кажува директорот треба да репарираме, да поправаме, да купиме. Бе што чекате до сега? Чекаме за снег, чекаме за пожари, чекаме децава треба да додат во школа. Бруки живи не сиде не ова е. А не, они се запнале, ду и езде, езвамира. Бе гледајте, работете. Да, благодарам ве, поздравувам. Нема да ги намалат функционерските плати, изјави премиерот Мицковски, но ете, исто така изјави дека ќе направат се што може да не растат повеќе со на усогласување кое па ќе ве го бараа наставниците и нема да го добијат затоа што е празен буџетот, како што министерката Јаневска им кажа, а подеднакво како што виси и покачувањето на минималецот, особено пред март, како што бараат синдикалците.
Dobar den, poverite. Dobar den, ako sam na liniji. Da, vi je, poverite. Blagodaram. Pa za mene najaktuelno momentalno je sretbata među Mickovski i Danilo. Oni se sretne na svega. Međutim, oni se sretne na početku koga je postavio za gradonačelnik na grad Skopje. Toga, znači, se guška, se bacuva, obeća brda i dolovi da će napraviti, znači, od Skopje Velegrad, metropola nad metropolite. Nije dobivne ruglo, znači, od grad koji što zaslužuvaše da bide, što se vika, na prvo mesto, nije neame prevoz, neame čistota, neame školstvo, neame knjigi, ama što imame, a da se pofalime. E, svega navod, ja sam od jedna strana će opravdam Danela, ne sam glasa za neze, će opravdam što ona postojano go postavuvaše prašenje da se dozvoli nabavka na autobusi, znači, da može, što se vika, grad da diše. Međutim, ima jedan minus, što nego prihvati projektor tramvaj na trekala. Ona, znači, premnogu beše ubedena v toga Vamaro Nezino i go odbi toj projekt i nije zato go nemame toj dan. A to je daleko pojefti od site prevozi koji što bi ga imali v državata. E, svega se složile navodno sovjetnicite da go glasat, znači, ne izini od predlog. Pa ja se prašujem, evo i da go glasat. Da li posle toga, znači, na 29. avgust, treba da ima tenderi. Tije tenderi treba da pominat na ide okolo mesec dene. Pa na to ima pravo na žalba. Pa da da se nabava tije delovi. Če pomine mandator na gospođata Danela, ta kad se otine kao kraljica, znači, na grado nekrunisana, ništo nema da je fali ni vlakno od glavata, a nije ke nemame pak prevoz, će nemame obozila za čistotata da se očisti gradat, nije će bide. Blagodaram, pozdrav do vas, dobar den, povelite. Dobar den, Iso. Pozdrav, povelite, dobar den. Blagodaram. Znači, pragmatična tema, gradskiot prevoz. Da, da, da. Deće, što može da se izborime, nije što svakame, ama gledaj svega, počnula školska godina. Абе, каква е состојбата со градскиот превоз? Абе, катастрофална. Па чекайте, бе, дебати, преговори, онаја градоначалник, економист, абе, чекайте, бе, тоа е за машинец работа. Дајте машинецот, нека појде таму во градски, да види, да ги викне механичарите, да види колку возила има, колку има резервни делови, што може да се направи. Јас да ти кажам о тоа што ме е познато од страна сега, порано знае повеќе за дит. Ага. И освен ман, тие германските што ги набави Петре, таму ништо нема сагла. Тие кинеските пола се за никаде немаат ни резервни делови. Па тие украинските па немаат ни гуми, фабриката е затворена. Абе што мислите бе луѓе, на Скопје му треба цирка 300 автобуси и уште толку приватни. Приватните стојат, ама не ќе да ги пуштат. Дајте бе господа, доста више дебати и приказни. Појди таму да ве видам на дело. Направи го автобусот, пушти го, ќе направиле 30 автобуса. Со што ќе ги направи 30 автобуса? Тоа е испуштена работа со години, ме разбираш? Парите заеме кој како ги троши. Заеме не сакат ништо да прифатат. Заеме дека сакат само да убиват и да прават глупости. Значи, тоа е тргнато, ќе кажам сега. Еве им го Аллах, еве им го Господ, повеќе од мене не чекај, повеќе јас да зборам на телевизија и да ги занимавам со глупости луѓето и да им кажувам како да работа. А тој што не минира, јас го знам многу добро. Што не минира и што не сака да ги прифати сите тие цели. Јас до сега можев да направам многу работи. Тука имам и проектирано еден убав шлем кој можеше за сите работи да ги имаме на виделина и не знам повеќе како да се однесувам и мислам барете го изризува проблемот кај командирите, тие го знаат многу по-добро, зашто тие се таму беа најопасни и најнеадекватни луѓе кои таму прават се и се што. Не можеш да му покажеш дека правиш нешто не точно, а тој мисли дека го правиш точно. Како живот не ги третира луѓето, ги слушах сите извици предходни и како убиваат, што прават, што се правило на времето и така натаму.
i za tunelite rekopise, ama svega, neka sluša cela javnost. Neka se ih sobere spartanice da bega, zašto vojnata je na povidu. Pomor, rekao, ima. Ima pomor. Ima pomor, ušte pogolje. Alo? Povelite, dobar den, Neve, da se sluša. Dobar den, Iso. Pozdrav do vas, povelite. Znaš što je interesno, Iso? Da, da. Najinteresno je što koga uspeja Mickovski za dva dana da go najdi Živsko Mitrevski i da organizira kontra ovije luđe so Trendafilovski što si barat pokačuvanje na plata. Znači, care, nenormalna работа, scenarist neviden, za Mickovski zborujem. Aha. Ova, vaka veli, ova, Trendafilov bil politički obojen za to barat pokačuvanje na plata i nepopustom. Pa ja da go prašam Mickovski, so, to je politička plata zema? Оди да купи месо, политичко месо бара? Како не му е срам? Народ нема, значи крај со крај да сврзи, а тој, искрено да ти кажам, збеснал. Ненормална работа. Знаеш како таа народната ИСО? Сит гладен не верува. И тоа е од секогаш точно. Мицковски нека се размисли малку како дојде на власт и нека не бара рацки за закачки и тоа што се заканува дека тој со јавното обвинителство што кажуваат за овој што отиде, што избега Бегалецов, дека го пренесувале и дека се е организирано, јас стојам за тоа што е се организирано. И тоа кога беше Албин Курти овде се договори со Мицковски, само на таа тема. И после тоа Мицковски отиде на одмор за Црна Гора. Мислеше дека не е тука тој, ќе избега овој па нема да се осети. Народот не е глуп, треба да свати Мицковски. Веќе лажал, лажал, долажал. Народот е поитар од него. Поздрав, Исо. Благодарам, поздрави до вас. Само, може би не е така во случај дека сит на гладен не верува, затоа што да е така, ќе имаш иницијативи или обиди во насока да се намалат функционерските плати. Но се чини дека, напротив, токму и тоа како верува на гладниот и затоа и не се оди во таа насока. Едноставно се стравува да се стравува од глад. Затоа задржете ги тие позиции, тие проценти, за да се остане сит. Оти добро се знае како е да се биде гладен. Впрочем, многумината тоа ете и го покажуваат. Сите оние кои од толпата бараат покачување, не знам, на пензиите, на минималецот и така натаму, се токму оние очајни извици, кои укажуваат на тоа дека порастот на цените на инфлацијата неспоредливо е поголем од растот на примањата и дека тој јаз се продлабочува се повеќе и се станува се погладен. И се понефункционален во сервисирање на тие секојдневни па и месечни обврски, платење на сметки и така натаму. И кога го имате тоа пред очи, тогаш на вистина се стравува да не ве задеси и вас тоа, и затоа задржете го тоа што можете, за да не дојдете во тоа што не сакате. Повелете, добар ден. Добар ден и убав ден. Убав ден и вам, повелете, да. Па, ја не се чуеш каде да почне, от толку многу случувања што имаме. Да, да. На широка лепеда имаме. Така да могу да збориме. Ја прво би рекла за вија 500 евра од седмица подхитно да се укинат. Што се случува во градско собрание, вие да земете 500 евра од седмица. Па они затоа само седмици ќе си прават. Ова не решихме, она не решихме. А дали се свести колку седмици во месецот имаат по 500 евра? Колку е тоа? Значи, луѓе има 500 евра... Па, гледате дека не се сити, значи, затоа се зима, за да се заситат. Ама, добро, тоа е срамота, мислам, само луѓе што работат, они што работат, таму изиграват некој театар. Значи, се собрали и глумци, што тие знани, тие што не се станале, сите глумат по нешто. Значи, ја не можам прво тоа подхитно. Друго, ја колку што се сеќавам, Мицковски рече, дека кога ќе дојдат, ќе ги намалат нивните 78%. Значи, треба да се стои на зборот. Сега трето, пензионерите по 5000 денари. Значи, ти 5000 денари сега треба да даде Мицко на сите пензионери таму до 30, 40, 50, колку илјади. Што луѓето што ја кува и доаѓа, па ја унесет. А не на сите. Па на тие може да почека, тие у март нека земат 5000 денари. Зашто тие у
уште не се појавија нигдека. И сега тука треба малку да се направи овако нешто. Друго, ова е срамота град Скопје. Каде се 14 милиони евра? Нека не врти, нека не случи градоначалничката, сите се вакви такви, само она е добра. Па не иде и гласава, она има таму, зашто се фатила за ВМРО ко пијан за стар. Како изгласава таму дуи, ездешни и ова другиот, кажи го, од ова левица, како изгласала, она има, значи зашто вака го малтретира народот и го прави народот дека не знае. Абе нека се фати како може да менја директори после град Скопје немало со ГСП. Па како менјаш ти директори ако не си релевантна, ако не си? Значи... Да, ви благодарам. Па имено и, впрочем, предизборната кампања на актуелната градоначалничка беше беа тие ветувања и околу набавка на нови екоавтобуси и слично. А, во нејзино име, тоа беше дел од нејзината кампања, како независна кандидатка, таа не се повикуваше во име ниту на било која партија, или јас и овие и оние, туку независно, јас исклучиво, тоа ќе го направам. Така да, чисто поредот на нештата, нормално е и да се очекуваат барања, како што еве зборуваме и сега, било кој, дали е Мицковски и слично, што било ветено, што се остварува или што се најавува дека ќе се оствари. Едноставно тој кој го дал ветувањето. Ако има некои други околности, тоа е. Гледате, исто како со ЈСП и слично, или сега со бесплатниот превоз Јаневска, министерката за образование, што вели сега, дали ќе ги признаеле долговите за тој бесплатен превоз, 8 милиони евра и слично, оваа влада не подпишала ништо. Но вие сте сукцесор, наследник. Тоа оди во континуитет. Е и носител на, не знам, на адреса на станарско право, починало лицето, нема да ви ги простат сметките, не може да кажете вие, па не сум ја потрошил јас таа струја, тоа предходникот бил, или се исели, не е битно, не мора да починал. Некој наследник или купец, се едно. Така да, како сакате, гледајте ги работите и правно, стриктно, едноставно, оној кој ветува, оној кој кажува, тој се држи за збор. И она што е, да речеме, подпишано во случајот, не е битно која е владата. Тоа е обврска на државата. Инаку така, веднаш би можели преспанскиот договор да се укине и се, ние не сме го подпишали и готово. Е, затоа би требало да се држат конкретно луѓето за збор, затоа што се гласани токму од таа позиција. Дајте ми ја шансата да дојдам јас на таа позиција и јас ќе ви го овозможам тоа. Добро, еве ви ја шансата, овозможете го тоа. Е, но сега е ова или она. Добро, некој или ги преценил работите, или не ја зборувал вистината. Нема трето. Повелете, добар ден. Ало, добар ден. Да, се слушаме. Поздрав. Да, поздрав, повелете. Пошто е слободна тема, да. Сакам нешто да се произнесам. Да. Реално, вистинито и конкретно. Јас бев за еден другар да му помогнам да го однесам во Скопје хематологија, да приема цитостатници. Тој травари министерот, еве му каже он министер да си ги собереш парталите, да си идеш од таму, ти не си за министер. Хематологијата е хаос. Посовари по 500 евра дават трупишта пари, нашите се запоставени, умират наборна клупа и вие си ги ставате вашите луѓе да примат цитостатници министре. Ако имаш некој проблем, нека земи го бројот од студиото, ја да ти објаснам како ќе нас во странство. Јас како правен субјект да ти кажам, па ти ме тужи кај сакаш. И да ти кажам уште нешто. На хематологија среди си е таа хематологија таму, катастрофа ти е мизерија. Си поставил албанци обезбедување, си взимаат мито овен, чекат како овтен год надвор на Жешков на Топлинова. Луѓе паѓа, жената го лади, а бе, тоа е за греота, бе. Хематологија, катастрофа, мртвечница. Ем и некти на пет души ја делат, замислите некој од истокот или од јужниот крај. Иде за да прима и специјално инекција, дали има пари или нема, не го питуваат. Да видите како се подиграва со нашиот народ. Той травари да си факја место, а тој ВМРО, што му веруваат многу. Тие се ни лажови, иста како овие предходниве. Сите се иста багра. А ако сакате толку албанизација, ја ви Косово и да не ве гледам у Македонија, ако треба пак војна. Добро, ве молам само да благодарам. Ве молам да ги контролираме емоциите и студена глава. Е, да се задржи студена глава, така кажано под наводници, е најважно, особено во такви гранични ситуации. Или состојби,
krizni kakvi da se, avo kakvi sme, nije se kako, isprečeni pred brojni predizvici. Токму за да може со таква, велам, повторувам, студена глава, навистина разумно да се и согледаат работите и најдат соодветни решенија. Така да, знаете, на пресилните емоции, дури и кога е се во ред, хајде, може би се, може да се, да се случат, но особено кога се онака чувствителни околностите, навистина е необходно да да мошне разумно, без емоции се анализираат работите. И конечно, заради самите нас, заради оние кои влегуваат во тие емоции, да не се травматизираат толку. Особено ако не е нешто заради нивна вина направено, до толку повеќе, велам е битно. А оваа емисија, токму како еден е како една платформа за, ако ништо друго, детектирање на состојбите, а и повеќе од тоа за давање предлози и насоки како да се надминат, токму го наметнува тоа, да размислуваме навистина смирено, одмерено, односно пред се да размислуваме. Повелете, добар ден. Добар ден. Да, се слушаме, повелете. Повелете, до гледачите и до телевизијата. Благодарам. Малку да се оладиме, ако продолжиме вака, ќе прегреим малку. Тоа е имено, да, токму тоа. Мора се опуштиме малку. Гледајќи телевизијата ваша, приметив во дневникот, мислам, Шивко Митревски од некаде. Така. Бившиот синдикалец. Да. Епа вака сега, во минатото, тој беше десна рака на сегашната власт. И замислете сега каква случајност, кога синдикатот е нормално сегде во свето и кај нас, бара некои права, покачување или промени, тоа е нормална работа, и испаѓа на сите Живко Митревски. Тој беше легитимно сменет од тогашните синдикалци, каде што бев и јас учесник, на легален начин со помош на Европскиот синдикат. А примени сила, некои некултурни работи, не сакам да ги спомнувам. Така да човекот кога го видов така остана. Во овој момент, како спасител на државата, против народа. Во кој својство човек кој излегува на телевизија и шо ќе придонесе тој во случај? Па се виде, и со нели, чавне од 8 мај се доби мандат, продолжив не понатаму, не би бадов нешупливо, па таму било празно, автобусите ќе дојдат малку покасно, тоа крај нема. Истата ова власт беше и во бившата власт, не ли, имаше таму некој свој тела, органи, све се знаеш. Меѓутоа беше обаќано. Од првиот ден почнуваме со реформи. Еве, ни еден градоначалник во Домаро не е сменат во Македонија. Вели, може да сите нас идеално? Не. Некој не си ја завршил домашната работа, меѓутоа тоа е тоа. Благодарам многу, пријатно. Ви благодарам и вам до слушање. Поздрав, добар ден, повелете. Добар ден и со поздрав до тебе. Поздрав до вас, повелете. Па, вистина е дека пола државна болница работи за пациенти од Косово. Второ, за она твојата споредба со претпонскиот договор што мора се почитува и овие 8 милиони евра за превоз, па претпонскиот договор е подпишан. А министерката тврди дека за овие 8 милиони евра нема никаков подпис, никаков документ, никаква обрска владата. Па како е преземена и реализирана досега до 8 милиони евра едноставно? Мислам и тоа што го прашувам, секако се однесува на тие предходно кои го правеле тие 8. Затоа она вика нема правен основ, нема договор, нема ништо подпишано. Затоа реков ја, значи тој сукцесор си постои, државата подпишала, односно да презела обрска. Ако да. Нема документи, вика министерката. Затоа од сега како е дојдено до 8 милиони евра, значи тоа функционирала таа должничко доверителска релација. Па, да. Знаеш како работеле овие претходните? Затоа се министерката вика од сега натаму она ќе обезбеди средства за превоз на студентите, претходниот долг нема правна основа. Не може на збор, да не склучиме ети договор за стан за купопродажба, ја да ти преформувам. Ама добро, тоа е јасно, да не е спорно. Така. Значи, овие се малци интересни.
И се дали гледаш како ова функционира работава? Синоќа се собираше кабацкиот отпад, а уште не се изгласани на господјата Даниела овие препоракиве и све тоа активности, што така ги преземе. Како синоќа се најдоа и камиони, се најдоа и работници? Интересна работа, значи не било до тоа. А да, како функционира? Еден ден, па не знам, 10 не функционира? Епа, ето, ништо или... не е подпишено, од синоќа почна да функционира. Мислам, нешто или виде... расипано, или, или работи. Да. Ако раб... да. Дали ги виде тендерите денес, дека 7000 евра за тркала за контейнери се дадени, за 300 глупости се давани пари, тоа јавно предпријатие, да видиш на што све е трошено? Така, ви благодарам, ве поздравувам, добар ден, повелете. Ало, добро. Поздрав до вас, повелете. Поздрав вас. Благодарам. Вака сега. Прво, ови слушатели, па и мисля, да ще ми шо е. Теконата мисля от 2006-2008 Марко беше на вас. Демократия кола беше. Сите мисля, и те и Христиан, не знам дали знаеш, или важно кажем. Тоа е тоа. Демократия. Сега што вие мислите, што се јавуваме, ние мислите нешто некој народ верува. Кој ти верува за гласањето, кога се гледа по делата? Делата се тие што ти витува да ти испонуваја и ти бранят државната, државните закони да ги бранят, да има стабилност и инвестиции, и вработување, тоа е во мрзопомоне, што витува. Джаве тука зборат, вие тука слушатели, и се задоволуват, задоволство си правят, дека не ли изкритикува. Джабе критикуваш. Джабе народо, нема доверба от СДС. Та е сорта граменистичка, комунистичка, не е. Комунистите бе до 90-та. Вие се сорта само за лично богатени. Со Бранко, Владо Бучковски, Шикерина. Си заеди си сега. Тие се унищија и се сбогати. И сега уште на власт. Со критики нещо ќе дават на власт. Джаби. Треба да не постоят. Со синдикато са поврзани, со Ванчо Муратовски, тука Платеникон, со работниците и, и на народа витува, не на работниците, само да се задржат на власт. Сега исто е вај Живко, Митрски, исто со на Ванчо Муратовски, лева рака, ќе го критикува сега Трендафиловски, Трендафиловски синдикат. А во ваше време, кога беше вие, зашто не направите нешто Ванчо Муратовски и Живко вие? И сега исто шо 7 години синдик... Так, истече времето. Благодарам. Поздрав. Добар ден за следниот гледач. Повелете. Добар ден. Поздрав, да ме слушаме, да. Нели, обеќа, дека ќе... Да, зашто сите работи не си ги подмерија за да гледат чисти? Секаде... Дали профета, дали за работниците, дали за студентите, дали за средношколците, никаде ништо не е исплатено. Оброт, нека седне он, што јадеше бисетите господино Маричик, ќе ќе го спомнам, таа снага не е ови каташија, не е од тупшија, да ви кажам, има една поговорка. А, он се, сега студентите можеле со 120 динара. Да поминат. Нека излезе он да седе до 120 динара да јаде. Зашто тога е по студентите таксува дека ќе кажат, дека ќе обезледат средства, не обезледат. Сега другите се криви. Те шо обеќале, шо подпишале, ништо не е остварено. Каде се парите за електричните возила? 136 милиона пари иде у Тесово. Каде се парите? Каде се парите 23 милиона евра за утарифи? Што ги потроши, кога иде новиот градоначалник, вика, има 24 милиона в минус обштината. Тоа се се пари. Зашто не излезе Османи да поднеси извеќе за тие што беа од обштината? Кај се парите? И сета опрема му овраќат платят и му овраќат назад на сушненикот. Колку има неправдени, колку гледам луѓето плукат, јас не викам дека не бранам никого. Ама да пукаш по неколку месеци по како е на власт, а 7 години пари ги нема никаде. Зашто не ги најдат сега парите? Зашто нема у фондовето празни, нема динар никаде? Дали у здравство, дали и секаде? Рашо ми е направено, се ја продадеа државата. И таа комисија што е.
историческата комисија. Треба одна да се разчуре таа комисија и ние народа да даваме колку пари само за мано по 80.000 евра. Ви благодарам и поздравувам. Добар ден, повелете за следниот гледач. Добар ден. Поздрав до вас, повелете. Македонецов никако да се разбуди. И затоа ќе ви прочитам нешто малку што сум напишал март месец 2024. Уф, о ниско сва долно се. А бре, шо е со нас македонци? Толку ниско долно да сме. Толку долу однесувања ние како да не постоиме. Во македонското има убајни. Наместо со нив напред да одиме со наведната глава во својата татковина сме. Дозволивме душманите да ни ја земат, силно обезличуваат татковината. На нивните фашизини замисли силно ветер им даваме. Сами се одвојуваме во непостоење. Македонцу, македонцу, до кога во ненормалност ќе бидеш? Да му се поклонуваш на тој што те луби, сака, уред је. Да му се поклонуваш на тој што те гази, неголема долност, ненормалност. Благодарам. Благодарам и јас, ве поздравувам. Добар ден за следниот гледач. Преги, без малку изволтиран, не сакам никој ни да ми прости, зашто јас го однесам она што го однесам, со себе моето бреме и моето време, нема да го раскажувам веќе никому. И нема да ви кажувам никакви веќе да, какви структури треба да се снесат, какви машини да работите и сето тоа. Размисли малку ти. И ти си од кај албанската страна, и ти имаш чип на албанец, имате сите чипови на албанц. Сите имате чипови такви грозоморни, како американци, како индијци. Вие сте сите со стапови во рака, треба некој да земе и да не кепа сите. И да ни дојде паметот. Ма да го ебам ја завтор... Е, исклучете го гледачот, ве молам. И гледате како токму она што го кажав, од пресилните емоции многу лесно се оди до агресија, тоа се доаѓа преку вулгарности до агресија, од агресијата се преминува нешто сосема друго. И токму затоа еве и одличен примерот кој го покажува она што го кажав, дека навистина мора да ете имаме да го држиме разумот пред емоциите, особено кога зборуваме за вакви или било какви чувствителни теми и секако да не се откажуваме. Затоа што во комбинација, еве, може да видите кај гледачот, освен што оди агресија, која понатаму се зголемува, засилува, во исто време има и чувство на безнадежност, како што вели тој, нема веќе да раскажува, се откажува и слично. Значи тоа е веќе една сосема летаргија настапува. Но човек не смее и не треба да се откаже, ниту тогаш кога може би му се чини дека е бесполезно тоа што го прави или дека е последниот што го прави. Ја има таа обврска и пред себе и пред другите. И навистина токму затоа треба и да се сочува разумот, да не се расплине човек во оние чудни разговори кои го прогонуваат, потоа и во секого гледа и непријател, и закана, и така натаму, и самиот западја во некои чудни разговори со себе. Што е велам и за самиот него лошо, но и за останатите, за обштеството. Повелете, добар ден. Добар ден. Поздрав до вас, да ве слушам. Благодарам. Па, вака, еве, јас не практикувам да се пожалам, меѓутоа ќе се пожалам, пошто многу вжештена темите во оваа емисија и ја ќе кажам некој збор. Ага. Сега, дали вашата режија или вашиот оператор, последниве две недели, само што треба да речам добар ден и ќе бидам исклучена. А зашто се случува така, не знам. Не обвинувам никого, ќе бидам упорна и еве, ве добив.
Да, да. Место тоа да го кажам, тоа очигледно имате проблеми со техниката, еве, имаш и денеска. Да, да, да. Е сега, дали е тоа намерно или случајно, не знам, живи луѓе сме, може да сгрешиме. Mm-hmm. Ова нека не ми биде фатено за зло, меѓутоа, како што рековте да кажеме, дека да, има проблеми. Апсолутно. А, исто како што денеска е многу теми вежешки, рековте да бидеме со ладни глави, сепак во Македонија сите сме, може би, со ладни глави, ама изгоревме. На Македонија работата не е добра. Еве, се гледа и од денеска и од вчера. Толку народот е револтиран, граѓаните, што се случува во здравство, во образование, во градот, на централно и на локално ниво. Порака до политичариве да се освестат малце. Кого става на функција и да го контролираат како тој работи, ќе дојде до масовни тепачки. Очигледно, еве, денеска веќе зовре ситуацијата. Ако некој е раководител и ако политичката партија стои зад него, нека оди и нека види, така не може да се однесува. Тој е раководител од политичка партија, меѓутоа работи за народот, за граѓаните, изима пари од граѓаните. Не може да каже, јас овде ќе речам како сакам и ќе правам. Дај малце тие раководители, без разлика дали се во образование, дали во здравство, дали во било која институција, нека се освестат, не оди работава нарно. Нема да кажа. Ви благодарам, ве поздравувам. Да, на крајот сме од времето, секако не е намерно. Ве уверувам, имено, особено и кога, како што кажавте, ако е кажан добар ден и така натаму, нема ниту зошто причина пред да се каже нешто, како што и тоа. Како голема причина имаше со намера да биде исклучен претходниот гледач. И тоа е повторните прашања на проценка, гледате како градира агресивноста за да дојде до псовка. Псовката е веќе директен атак и така натаму напад кон сите. И тука, без размислување, би требал да биде исклучен или да не биде воопшто вклучен. Така да не правам разлика воопшто кој би требал да биде вклучен или кој исклучен, вие секако не, особено не, или било кој кажал добар ден. А ви благодарам што кажавте и укажувајте на се со цел да бидеме се подобри и да ги надминеме и оние работи кои се од техничка природа и да го задржиме ова место и ова време токму како простор за разумни дискусии, нешто што ќе има конкретна обштествена придобивка за сите нас. Ви посакувам да имате и пријатен викенд и убаво расположение во деновите кои се пред нас. Останете со Телевизија 24, централниот дневник е во 17 часот. До видување.